Во функција на реализација на програмата на општина Василево, која беше донесена од Советот на општина Василево, од сите советници, веќе привршуваме со реализацијата на сѐ она што беше планирано во програмата за изградба на патишта и улици во општина Василево. Еве, денес веќе привршуваме и со изградбата на оваа улица до фудбалското игралиште во Василево, во исто време и улица за пристап до земјоделско земјиште, бидејќи и средствата, еден дел од средствата имаме од програмата за пристап до земјоделско земјиште од Агенцијата за финансиска поддршка, тоа е во износ од 1 милион денари, а остатокот до 2 милиона и 200 илјади денари, колку што и целата финансиска конструкција на оваа улица е од буџетот на општина Василево. Изведувач на градежните работи овде на оваа улица е фирмата Жикол и јас се надевам дека во иднина општина Василево ќе продолжи со истото темпо за дореализација на сѐ она што е изгласано од Советот на општина Василево. Од програмата, дали дефинитивно сите оние што е било планирано за оваа година е реализирано или има сѐ уште некои точки кои што да доправат, треба да се стават? Сѐ она што беше планирано во програмата за изградба на патишта, улици во Василево е реализирано, дури и дел од она што не беше влезено во програмата, а беше потреба, излезе како потреба од самите средби со граѓаните на сите населени места, имаме и дел на проекти кои се реализирани, а не биле во програмата, меѓутоа во текот на работењето се покажало дека тие проекти се од приоритет на граѓаните на општина Василево.